Изградени се над 5500 метри квадратни тротуари на улиците Корчуланска, Ленинова, 11 октомври, Борис Кидрич, Иво Лоларибар, Мите Богоевски и Коле Неделковски. Во текот на идната година планирана е изградба на уште толку тротуарски површини. Неодамна во Ресен се ставени во употреба и новото тениско игралиште, лоцирано во дворот на основното училиште Гоце Делчев, како и повеќе наменскиот спортски центар во Ресенската населба Црквиште, како проекти на Владата на Република Македонија и на Агенцијата за спорт и млади. Истовремено, во текот на летово, Општина Ресен изгради и 4 детски забавни паркови во населбите Црквиште, Пролет и 29 ноември, како и во село Болно. Набргу, вакви проекти, односно паркови, ќе бидат изградени и во село Јанковец и во село Штрбо. Развојот на туризмот, почитувани, е еден од нашите главни приоритети. Со цел негов интензивен развој и просперитет, ова лето во функција е ставена најубавата и најопремената плажа во Република Македонија, плажата во туристичката населба Стење. Овие денови започне изградбата на иста таква современа плажа и во туристичката населба Сливница, како дел од проектот на Министерството за транспорт и врски за изградба на 2000 метри нови плажи на брегот на Преспанското езеро.